Трговскиот центар овде што сега работи во центарот на Прилеп е објект со бруто површина околу 4300 квадратни метри. Има три целини. Значи, подземно паркирање за 60 возила. Први спрат има Супер Тинекс 1200 квадрата. И вториот спрат е исто деловен простор кај што ќе бидат разни објекти, разни простории за шопинг, ресторанци, кафани и друга малопродажба, кои ќе се рентираат. Тоа е околу 1200 квадрати. Инвестицијата е банкарски покриена, негде околу 2 милиона и 700 илјади евра ќе кошта. И ја мислим до крајот на годината со сите сили може да очекуваме да објектот проработи. Вработувања би биле, оваа модерна технологија сега што имаме, снабдување и така, негде 70-ина луѓе, комплетно покривање, значи магацинско работење, дотурна роба и тоа е. Денес имавме работен состанок со претставници на Тинекс, едни од поголемите инвеститори кои го инвестираат еден од помодерните и поубави трговски центри, не само Прилеп и во Македонија. Станува збор за стариот пазар за сирење или млечниот пазар, каде што оваа година ќе никне еден супермодерен објект, со што тој дел од градот уште повеќе ќе се разубави, ќе го зголеми движењето од централното градско подрачје, а исто така и ќе се отворат нови работни места. Исто така, со подземните гаражи би се растеретило и паркирањето во тој дел на градот. Се надевам дека до крајот на годината ќе биде готов, ќе присуствува на отворање на овој трговски центар, а после завршувањето на градежните активности ќе имаме допоплочување на улицата Борка Талески, таа е намерно оставена во тој дел сега, затоа што тука ќе врват камиони, механизација околу изградбата на трговскиот центар, потоа ќе дојде на преубава пешачка зона, можеби најубавиот дел како трговска улица во градот, а од друга страна и улицата позади, тоа е улицата од кај музичкото што оди на задниот дел од самиот трговски центар, е планирана понатаму за контролиран сообраќај, односно пешачки зони и поставување на гранитни плочи.